Почитувани граѓани, веднаш по изборите 2011 година, изгаснувањето на А1 телевизија, под директен налог и нарачка на Никола Груевски, се руши милионската инвестиција на Фијат Цановски, објектот Космос. Целта е политичка одмазда кон Фијат Цановски. Никола Груевски лично ја иницира и контролира целата акција на сравнување на објектот со земја. Груевски лично за таа цел нарачува менување урбанистички планови, сугерира користење на нивните инсталации во судство, договара медиумски сензации и манипулации за да се оправда пред меѓународната заедница. Еве, слушнете и уверете се. Разговорите се меѓу министерот за транспорт и врски Милијан Агиевски, кој ги прима наредбите, и нарачател Никола Груевски. Ало? Ало? Да. Миле? Ало. Утре тебе си со тоа што беше до петок по план. Не? Да. Тоа што е пушки фрага, така? Да, бе. Има ли причина да зборам? Нема. Не, не, не. Тоа е тоа. Зато и тоа. Добро. Зато и зборам, така, зато тоа. Да, да, да. Ало? Мало. Миле? Мало. Зборе се сорен се вака. Ме дружиш? Да, да. И повикам вака, викам на один. Викам не по-мамо да ви кажа, што се нова зиме, тоа што генерираме во Бриштел. Што викам не долу вака и пречи ги нас? Две работи, викам, а и те се повезани со пајаши. Едно, викам, споведување на правото. Добро, пример вика, го ручите фијат, ворен. Ама го ручите, ручите ги фите, што се као фијат. Или не ручите никој. Или законот да важи за фите, или ако не го применувате на речи фите, не го применувате само на еде, што е политички проблем. Така вика, ја веќе се покажу. Ако сега фатите со фијат да го ручите, ручите и други. Да покажете дека, ама ова не промам да го кажу, значи не е официјален тоа. Служите и служивите и покажете дека нема врска политиката со кул. Тие што не градат по закон се рушат. Иначе никак и ви остани лека шка дека само пијат да го срушили, затоа што политички е против вас и е подржава еден и така. Послушнавте пред два дена примерот, вели, сето ова е заради тоа што сум загрозен. Кога ќе слушне, докаде отишол човекот со името, што тоа прифати? Ке видите колку ни е загрозена и државата, и нашата. Сега викендот, сите овие снимки недозволиви заради тоа што се посебни истражни мерки и докази на постапка за Любе Бошковски. Кога знаат и малите деца дека Любе Бошковски ниту имаше, ниту можеше да биде на позиции да продава име или слично. Бори вриеше во мене и во нас. Да излеземе со тоа. Но чекор, внимателно, нека чека јавно. А изборите? Изборите се врв. Изборите, како ги спроведуваат во 2013, 2014 и 2011, покажуваат дека такво нешто нема никаде во свет. Дека такви работи кои што можете да ги нотирате, што памет му носи на било кој човек, а значат незаконски и недозволени работи во изборниот процес, се правени во нашата материја. Изборите и изборите нерегуларности се врв заради тоа што од тука Груевски ја црпи лажно правото преку волјата на граѓаните да го наметува се ова што сега го покажуваме со јавност. Бидете трпеливи, следете не чекор по чекор. Ништо не може да не спречи доказите да излезат и ќе излезат од тоа. Јас и мојот правен тим овде видовме дека операторите нема вина и не би сакал да грешам душа да кажам нешто повеќе. Самиот закон кога го носе, буквално тие се принудени да дадат приклучок. Без налог. Кога ќе дојде судски налог и решение за приклучок, приклучокот е остварен и апсолутно тоа може да биде распространето на секој. За жал имам докази и за фиксни телефони и за имейл комуникација. Има и од адвокати, има и од обвинители, суди, секако за правосудството, тоа што е објавено како дел од подготовката на нашиот народ
на нозе да го дочека тоа што следува. Да, еден од чекорите кои што ќе следувате, затварањето на еден.